Во рамките на законските надлежности, Община Дуран и јавното предпријатие Комуналец Полин започуваат акција за расчистување на крајбрежјето во Стар Дуран. Цел на акцијата која ќе се спроведува наредниот период е да се создаде почиста, поубава и здрава животна средина, настаната со целосно враќање на нивото на водата на Дуранското езеро. Согласно предвидената динамика, акцијата ќе се спроведе во неколку фази кои ќе вклучуваат превентивни и репресивни мерки за отстранување на хаварисаните чамци и другите објекти долуш крајбрежјето, чистење од вегетација и различни други отпадоци, реконструкција на општествени делови на кеот и попесечување на делот крајбрежјето, а се апелира и формирање на комунална редарска служба во рамките на надлежностите на општината, чија грижа ќе биде исклучиво до Еранското езеро и крајбрежјето и воведување конструирана грижа за почитување на законските прописи за чиста животна средина. Почувајќи од 1 март, ќе се отстрануваат сите чамци кои се оставени или потопени на крајбрежјето. Со цел избегнување на дополнителни трошоци и потешкоти, се молат собствениците на чамци кои не се во функционална состојба или се усидрени надвор од законските прописи, најдоцна до 1 март да ги отстранат или соодветно да се погрижат за нив. Собствениците на објекти на брегот на езерото или во езерото, кои не посетуваат собствена документација, писмено ќе добијат рок за нивно отстранување, а исто така ќе се направи и контрола врз концесионерите на плажата за евентуални недостатоци или прекорочување на договорите за концесија. Екипи на општинската и јавното предпријатие ќе вршат контроли на состојбата, а утврдените прекршоци ќе се документираат и фотографираат и ќе се отстрануваат. Се молат граѓаните активно да земат учество во спроведување и реализација на оваа акција.